дека Прилеп дефинитивно станува центар за развој на болдерингот во Европа. Доказен е новото видео на компанијата за спортска опрема Petcel, која го снимаше во септември кога се одржа и Petcel купот. Тоа за само 5 дена, откако е поставено на YouTube, е прегледано повеќе од 30.000 пати. Во оваа бесплатна реклама за Македонија тие го вметнале фолклорот и секојдневието на Прилеп. Причина повеќе да дојдете тука не се само камењата и болдерите, туку и народот од Прилеп. Ова е тотално различна земја од оние во Европа. Луѓето тука секогаш се смеат и се шегуваат на своја сметка. Мислам дека прилепчани се доста пријателски расположени, иако може би сите не знаат толку англиски. Секогаш сакаат да ви помогнат, што е најважно од се. Неколку десетотини странци кои беа присутни во Прилеп, останаа восхитени од пределите за качување. Ти требаат неколку животи за да ги скачи сите карпи тука. На сите мои пријатели во Мексико ќе им кажам за вашата гостопримливост. Прилеп е броеден место во светот за болдери. Алтернативниот туризам полека станува едно од насечките гранки на прилепската економија.